Најстарата улица во виничкото село Јакимово конечно доби асфалт. Се работи за улица која е изградена пред шест децении и истата се наоѓа во најстарото маало во селото, каде со години живеат околу триесетина домаќинства. Оваа улица е во должина од 450 метри и така да очекуваме дека денес ќе биде завршена. Меѓутоа продолжуваме и со асфалтирање на други улици, а тоа е пробивање на патот од Трастија преку маало Петровци и Беловци до школото во село Грлани. А ова е пат кој е во должина од 1800 метри и очекуваме дека веќе од следната недела ќе почнеме да го асфалтираме и овој патен правец. Барањето за асфалтирање на оваа улица во Јакимово беше приоритет за жителите со години и конечно начекаа наместо по кал да газат по асфалт. 50 години. Кад сам се оженила, дедо тој е понапред, ја тука дојдох. И у кал и у такво, а ние сега колку се радуваме, ќе стават. Ние спаднаваме од Калиманца одгоре. И тука се населиме, па има, може, едно 30 години ко живееме и па се чекаме до сега да направат, но по селото направија асфалт таму, му ту, а утре, други, и денеска дојде. Оваа улица најпосле доби асфалтиран пат. Мислам дека редно беше, бидејќи ова е најстариот дел на селото, целокупниот пораст на селото баш се темели на овој дел. Значи, ова е првиот дел од кај што селото почнува да се шири, луѓето овде почнаа да градат со свои раце, со самопридонес, со ангарија. Со асфалтирањето на оваа улица во Јакимово завршуваат градежните работи предвидени со тендерот за оваа година за реконструкција и асфалтирање во општина Виница. Сите градежни активности кои беа во склоп на оваа јавна набавка се финансирани од општинскиот буџет.